Овој викенд беа одиграни натпреварите од третото коло во третата македонска фудбалска лига Југ, а најголема победа забележа ланскиот второлигаш Борец од Велес, кој со убедливи 0-7 го декласираше новиот третолигаш Тополка на гостински терен. Висока победа прослави екипата на Младост, која на домашниот терен во Кривогаштани со 4-1 славеше над Дреново, а пак Питогули со сигурни 2-0 го доби Млекар, па така трите бодови останаа во Крушево. Бучени и Башкимот Јаболче се ремизира играјќи 1-1, а така беше и на мечот меѓу Росуман и Ултрас, додека пак Влазними Јуниор и Венец ги поделија бодовите во меч кој заврши со четири гола за 2-2. На врвот е Питогули со седум бодови, а толку имаат Ултрас и Росуман, а пак Борец е четврти со шест бодови на своето конто. Во трета лига Север пак се одигра натпреварите од четвртото коло, а во рамки на истото беа постигнати голем број на погодоци. Најубедлива победа однесе поранешниот прволигаш Еуромилк од Горно Лисиче, кој со 6-0 славеше над дебитантот Отља, а исто така убедлива победа имаше и БВК Коњаре, кој го доби Башкими Љуботен со 6-7. Реми меѓу Беса од Сарај и Аеродром од 1-1, додека пак Ржаничани забележа домашен триумф од 2-1. Беса од Слупчане пред својата публика беше сигурно со 4-2 над некогашниот второлигаш Кадино, додека пак Куманово со минимални 1-0 го доби соочувањето со Фортуна. Домашна победа од сигурни 2-0 забележи екипата на Пчиње, која го доби Студеничани. На врвот од табелата е Еуромилк од Горно Лисиче со максимални 12 бодови на своето конто, а три бодови имаат по 10 бода за делба на второто место, односно Аеродром, БВК Коњаре и Куманово. Екипата на Пчиње е на петата позиција со девет бодови. Во трета лига Југозапад се одигра натпреварите од третата рунда, а во која Демир Хисар имаше најубедлива победа од 3-0 на домашен терен над Слави. Велешта со 2-1 го доби Кравари за Православие, Света Троица со 3-1 го доби Влазними и со тоа избина врвот од табелата. Во Дебар беа постигнати три погодоци за победа на Корап по 2-1 над Напредок, а пак Рормон со 4-2 славеше над Могила. На првото место Света Троица со седум бодови, по шест бодови имаат Влазними и Караорман. Третото коло се одигра и во трета лига Запад, каде лидерот Камени со 0-3 дојде до лесна и убедлива победа над Љуботен. Влазними со 2-0 славеше над Вардар од Брвеница, а пак победникот меѓу Напредок и Зајас од Кичево го реши само еден погодок за триумф на домашниот тим од 1-0. Скендербег ја доби Речица на домашен терен со 3-2, а пак Дрита ја доби Голедата со 4-2 на Тренова. Еден натпревар заврши без победник, откако Доброште и Џепчиште ремизира играјќи 1-1. Прв е Камени со девет бодови, втор е Напредок со седум, а Влазними е трет со шест.